Единствениот ангиограф во источниот дел од државата не работи веќе половина година. Поради тендерски процедури и други бирократски постапки не е најден начин да се поправи досега, а болните, пациентите ќе мора да почекаат уште неколку месеци. Да видиме зашто се работи. Речиси половина година не работи ангиографот во Штипската болница. Големиот дефект настанал во март годинава. Сервисерите го детектирале проблемот и поправката на ангиографската цевка ќе чини над 5 милиони денари. Бидејќи станува збор за огромна сума на пари, потребно е да се отпочне и тендерска постапка, која за жал не е отпочната на време, објаснува првиот човек на Штипската болница. И додека се чека на бирократските процедури, единствено решение на пациентите од истокот им е да ги посетуваат болниците во Скопје и Битола. Во моментот имаме проблем со ангиографијата. Тоа е проблем што датира од март-април некаде оваа година, значи тоа е некаде можеби пред 4-5 месеци. Не знам од кои причини не бил почнат тендерот за бидејќи се работи за голема сума на поправка на тој апарат. Не бил почнат тендерот и не сме се уште може да оставиме функција, а со оглед на околностите нови, мислам дека ќе помине уште малку време повеќе додека. Во меѓувреме надвор од функција и магнетната резонанса. Овој апарат повеќе не работи отколку што работи. Последен пат голем дефект имаше минатото лето, па пациенти со мозочни удари од цела Источна Македонија, дополнителните снимања беа приморани да ги прават во Велес, Струмица или Скопје. Имаме проблем со магнетната резонанса. Денес треба да дојдат сервисери да ни кажат за што се работи, за каков квар и во зависност од тоа за каков квар се работи ќе знаеме колку време ќе ни биде надвор од функција магнетната резонанса. Ангиографот во Штипската болница со работа започна во 2013 година. Покрај Скопје и Битола, Штип е третиот регионален центар во државата каде се изведуваат интервентни кардиозафати. И како што досега го правиме, но, впрочем, на прагот се локалните избори, а актуелните градоначалници имаат потреба и право и обврска да дадат отчет за она што го сработиле. Денес на програмата на РС телевизија е отчетот на Емил Дончев, градоначалник на Виница, кој вели дека со големи и со мали проекти се трудел да го подобри животот на своите сограѓани. Да го проследиме. Виница продолжува да биде лидер по бројот на вработените. Во изминатите 4 години локалната власт инвестираше во нова инфраструктура за индустријските зони. Градоначалникот Емил Дончев во денешниот отчет за сработеното во изминатите 4 години истакна дека голем дел од ветените проекти се реализирани со средства од буџетот, но и како инвестиции од владата. За овој период од 4 години асфалтирани се 22.250 метри регионални улици и патишта со вкупна вредност од 103 милиони и 500 илјади денари. Изградени се или реконструирани 8.060 метри фекална канализација и 13.300 метри водоводна мрежа со вредност од 60 милиони денари. Инвестиравме во инфраструктура за изградба во новата индустријска зона 30 милиони денари. Дончев истакна дека во оваа индустријска зона сега има 6 фирми во која се вработени 200 граѓани на Виница. Општината го реши проблемот со атмосферската канализација во градот, за што се инвестирани 19 милиони денари, а се вложуваше и во подобрување на комуналната хигиена. Набавивме 2 возила за смет за потребите на јавното комунално предпријатие, со што значително се подобрија услугите на нашето предпријатие. Адаптиравме простори и пуштивме во употреба 2 рурални градинки и 1 дневен центар за стари лица. Во овие 2 градинки, во селата Истибања и Трсино, во моментот се згрижени околу 40 деца, а дневниот центар во село Истибања го посетуваат повеќе од 30 пензионери. Набавивме ново теренско возило противпожарно и обезбедивме најсовремени дела за нашите пожарникари. Градоначалникот на општина Виница забележа дека реконструирани се и детските градинки, кои сега се енергетски ефикасни објекти. Исто така со средства од буџетот се вложувало и во основните и средното училиште во оваа општина. Виница го решава и проблемот со поплавите, санирани се речните корита,
и асфалтирани се улици низ повеќе села. Градот на теракотите добие мултикултурен центар, а 8 година поред со општински средства се поддржуваат и познатите културни манифестации, фестивалот на карикатурата, хуморот и сатирата, Инвиница Веритас и меѓународниот фолклорен фестивал Истибанско здравоживо. Регионалната депонија како идеја постои некаде од крајот на 2004 година. Еве, колку му дојде тоа, 3 гарнитури на градоначалници локални самоуправи од регионот се обидуваат да најдат место каде тоа да се направи, како ќе функционира, како тоа еколошки да биде според стандардите поставени од Европа и кај нас во нашава држава. И изгледа дека на повидок е конечно решение со тоа што ќе се отстрани еден од горливите проблеми во овој регион. И се разбира средувањето на коритото на реката Брегалница, но пред се ова регионална депонија која ќе значи почиста средина. Еве да видите што Зоран Занински има да ви информира. Изградбата на регионалната планска санитарна депонија за регионот ќе значи спас од еколошкиот неред. Проектите, поврзани со студиите за издржливост, се реализираат според планот. Би сакала да кажам дека во текот на месец јули се одржа завршниот состанок на надзорниот комитет за следење на последниот проект за регионалните депонии. Тоа е проектот подготовка на проектни студии, односно студија за физибилити студија, оценка на влијание врз животна средина и студија за трошоци и придобивки и изработка на проектна и тендерска документација за воспоставување на интегриран финансиски самоодржлив систем за управување со отпад во источниот и североисточниот регион. Значи, овој проект веќе се заврши, поднесени беа сите завршни извештаи, сите резултати и производи од проектот, а за 13 септември 2017 година во просториите на Европската делегацијата на Европската унија во Скопје е закажан завршниот настан за овој проект. Воедно, значи покрај тоа што ова е крај, како што рековме, крајниот проект за регионалната депонија, покрај тоа во фаза на подготовка е, односно на одобрување, тендерската постапка за реализација на оние два проекти кои што претходно беа сработени, проектот за чистење на дивите депонии и рекултивирање на постојните општински комунални депонии и проектот за набавка на опрема за собирање и транспорт на отпад за источниот и североисточниот регион. Од понудените 16 локации за изградба на регионална санитарна планска депонија, избрана е една во атарот на општина Свети Николе. Во текот на овој проект се вршеше анализа на 16 понудени локации во консултација со сите општини од двата региони, така што се договори една заедничка, да се изгради една заедничка регионална депонија, а локацијата е во атарите на селото Мечкуевци и Арбашанци во општина Свети Николе. Според сите истражувања, локацијата на регионалната санитарна планска депонија во Свети Николските села е најпогодна за тоа што ги опфаќа општините околу Свети Николе, а и Куманово, и најмногу е испатлива поради трошоците и транспортот на отпадот. Реонизацијата на градот, како и во сите други градови, е направена со цел да учениците од одредени подрачја од градот одат на училиште во училиштата кои се најблиску до нив, според методологија усвоена на владата на Република Македонија, Министерството за образование, но тоа кај нас не се почитува, така што еве имаме еден пример кој е училиштето во населбата Македонка, иако реновирано, ова година ќе ги вдоми само половината од учениците. Викторија Димитрова Јанова ги има сите податоци. Родителите не ја почитуваат реорганизацијата на училиштата. Типичен пример е подрачното училиште во населбата Македонка, каде што на 4 септември наместо 16 во училишните клупи засега ќе седнат само половина од нив или 8 правачиња. Според наставниот кадар, сепак позитивно е што општина Штип веќе не ги плаќа патните трошоци на учениците, чии родители ги запишуваат во други училишта. Превозот ова година сами си го сносуваат трошокот, меѓутоа од претходните години одеа на државен трошок. Меѓутоа сега веќе се запазува она
дека учениците, ако не посетуваат настава во својот реон, си ги износуваат трошковите, патните трошкови сами. Така се случува и оваа година, од еден број на ученици кои што треба овде да се запишат во прво одделение, ќе учат во Централното основно училиште Тоша Арсов. Наставниот кадар забележува дека во подрачното училиште во населбата Македонка има одлични услови за едукација на учениците. Во 2013 година беше комплетно реконструирано со пари од владата. Нашите услови, еви сами може да забележите, дека се идеални, значи училиштето ни е реновирано 2013 година од средствата на владата. Имаме парно, имаме пархет, имаме прозорци и врати кои што е најбитно за затоплување на училиштето, значи идеални услови, имаме мултимедијална училница препратена со прожектори, со компјутери, лаптопи, така да сите услови се запазени. Од подрачното училиште во населбата Македонка апелираат родителите да се ги запишат учениците во ова училиште. Инаку бројката на ученици кои учат во него се движи од 68 до 74, а ги опфаќа населбите Македонка, Балканска и Железничка. Убаво е да се изградат спортски терени, улици, тротоари, паркови, но тие треба да се одржуваат. Еве еден проблем што мојот колега Зарински го нотираше во населбата Леваци. Околината кај игралиштето во техничка населба кај улицата Коле Неделков цел летен период е еколошки деградирана. На тротоарот еден куп шути отпадоци. Несовесните граѓани не го почитуваат комуналниот ред, а одговорните институции речиси и да не реагираат со стојбата за да се поправи. 2 месеца најмат тоа пред годишните одмори. Кој што стигне, што не му чини од дома, сето ѓубре тука. Може би до негде кај е оправдано да ги оправдам, што само еднаш кога неделата доваѓат, треснат ги кантите тука, кое се фрлило, кое не се фрлило, а дома да го чуваш така не бива. Интервенирано е у ИСАР, они се прават неударени. Требата во игралиштето е исушена, па оваа слика дополнително оди кон лошиот еколошки неред. Важно они се слика кога го направија игралиште. Ма тоа не е игралиште, другар. Тоа е кокошарник. А и на тај кокошарник, кој има пилиња, треба им вода. А гледате ли го овај дел? Вај дел е јавно веце. Принудена сум секој втори, ако не е секој ден, со водата, да го измием да не ми смрди. Оти и јас имам внуци. Не е само со внуците, па и ние сме луѓе, не треба да бидеме како стоката да живееме. Еднешка у месецот дојдат да ја окосат травата. Таа трава ја остават. Чекат да дувне ветрот, па да ни се не налепат на прозорците, на лишјата. Жителите од улицата Коле Неделков апелираат комуналните екипи конечно да се фатат за работа и да им го решат проблемот. Велат редовно ги плаќаат обврските и очекуваат квалитетна услуга. Вообичаено ги пренесуваме информациите од локалните самоуправи. Еве една информација од локалната самоуправа од Штип. Со утрешната дезинсекција исполнете планот за дезинсекција и дератизација согласно акцијскиот план од програмата за заштита на населението од заразни болести на територија на општина Штип за 2017 година. Акцијата ги даде очекуваните резултати, информираат од општината, потенцирајќи дека во борбата со досадните инсекти истовремено треба да се вклучат сите општини во регионот. Ајде да видиме Александра Ристевска го третираше овој проблем. Утре во Штип ќе се спроведе последната дезинсекција со цел уништување на комарците. Со ладно запрашување ќе бидат опфатени зелените површини по течението на реките Брегалница и Јотиња, застојните води, како и подрачјето околу каналните системи во градот. Запрашувањето ќе се врши во периодот од 12 часот по полноќ до 6 часот наутро. Успешно се спроведени 5 ларвицидни дезинсекции, и тоа во април, мај, јуни, јули и утрешната, потоа 5 адултицидни дезинсекции во мај, јуни, јули и август и последната која ќе биде во септември, а според планот имаме и 2 дератизации, од која едната беше спроведена во мај и останува уште една во септември.
Ристов истакна дека со утрешната акција исполнете планот за дезинсекција и дератизација, согласно акцискиот план од програмата за заштита на населението од заразни болести на територијата на општина Штип. Овогодинешната акција ги даде очекуваните резултати, но во борбата против комарците треба истовремено да се вклучат сите општини од регионот, посочува Ристов. Од аспект на акциите кои се спроведени во општина Штип и од страна на стручните лица, истите се оценети како успешни, а се разбира за една, така да кажеме, акција во која што навистина би немало воопшто комарци, затоа треба се покаже целиот источен плански регион да направат заедничка акција. Општина Штип е расположена, но знаете дека и во минатото имаше проблеми со обезбедување на средства од некои од помалите општини, што беше и пречка да се направи заедничка акција на територијата на целиот источен плански регион. Општина Штип дезинсекцијата и дератизацијата ја чинат 350.000 денари, што е третина од предвидените 1 милион денари кои општината ги планираше во буџетот. На крајот, како и секогаш, нели, не само по важност се разбира дека исклучително важно и тоа, ама убавата вест за спортот. Локалната самоуправа продолжува со оградување на фудбалските игралишта во Штип и околината. Денес и утре ќе се работи на теренот на населје или на селбата Македонка, а наскоро се очекува оградување на уште 3 фудбалски игралишта. Реков, во спортот многу често имаме убави вести. Зацртаниот план и програм за изградба и за оградување на фудбалските терени, локалната самоуправа на град Штип интензивно го применува и спроведува на дело. Во пресред на фудбалската сезона 2017-2018, уште 4 фудбалски игралишта ќе бидат соодветно оградени, а со тоа и условите ќе бидат значително подобрени. Во минатите 4 години општина Штип инвестираше големи средства во спортските терени. Направени се нови игралишта и оградени се дел од игралиштата во сите урбани заедници, некаде околу 37. Остана 4 фудбалски терени кои треба да бидат направени по одредени стандарди, да бидат пристојно оградени затоа што оградата беше тотално уништена. Едно од тие игралишта е во населје Македонка, во населба Македонка. Второто игралиште ќе биде во Три чешми, третото е во Кежовица за фудбалскиот клуб Кежовица и четвртото е во Карорман. Веќе почнеме со оградувањето прво во населба Македонка, се надеваме дека за 2 дена овде ќе биде комплетно завршена работата. Значи теренот ќе биде навистина пристојно и ќе биде припремен за потребите на населението од населба Македонка. Средствата се обезбедени од општина Штип. За сите спортски терени кои сега ќе ги оградуваме се некаде тендерска цена е околу 20.000 евра. И мислиме дека за неполни 10 до 15 дена ова работа ќе биде завршена. Со подобрување на условите на фудбалските терени се зголемува масовноста на младите по клубовите, а со тоа се добави и на квалитет во нивната игра. Доказато е и успехот на екипата на Кежовица од Ново село, која во новата сезона ќе се надпреварува во третата фудбалска лига Исток, додека на остаратите терени во Карорман, Три чешми и во населје ќе се игра фудбал во рамките на општинската фудбалска лига на Штип. И така, полека ги исцрпевме сите содржини за деневичниот дневник во 17 часот. Се надевам дека бевте задоволни од она што ве информираме од информациите, а за содржините сами донесувате одлуки. Затоа ве замолуваме, останете со нас со програмата на телевизија Ирис до 20 часот, тогаш повторно со нови вести, со нови содржини и проширени оние од овој дневник. Довидување до 20 часот.